Добро утро, почитувани гледачи. Понеделнички почнуваме нови изданија на емисијата Фактор здравје, повторно советувајќи ве, информирајќи ве, едуцирајќи ве за тоа дека колку е важно да работиме превентивно, односно да препознаваме симптоми, да правиме редовни прегледи, бидејќи буквално секое заболување доколку биде рано и откриено, ќе значи поголема успешност во лекувањето. Утрово разговараме за карцином на тироидна жлезда, симптоми, дијагноза, хируршки третман, прогноза на болест. Најчесто кога споменуваме тироидна жлезда помислуваме на нарушувањата на нејзината функција, зголемената, намалената, автоимуните заболувања, но можне сериозно заболување и карциномот на тироидна жлезда на кој што треба должно внимание да посветиме. На оваа тема утрово разговараме со професор доктор Андреј Арсовски, торакален хирург од клиничката болница Аџибадем Систина. Добро утро, доктор Андреј, и добре ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Да. Какво малигно заболување е карциномот на тироидната жлезда? Колку е често денес во денешно време? Карциномот на тироидната жлезда е, како и сите други малигни заболувања, сериозно заболување и за жал како резултат на сите фактори на современото живење, пред се зголеменото изложување на јонизирачкото и другите видови на зрачење е апсолутно во пораст, не само кај нас, туку и секаде во светот. Точна статистика за годишната инциденца немаме, за жал во нашата република, меѓутоа, според она што го гледаме во нашата секојдневна работа, тоа е многу присутно во нашата патологија и за жал и често пати присутно и во нашите операциони сали. Помалку некако зборуваме за карциномот на тироидна жлезда, најчесто за зголемената, намалената функција, автоимуните заболувања, но можне сериозно и најсериозно кога станува збор за заболувањата на тироидна жлезда. И затоа можеби ќе се изненадиме кога ќе речеме да, често го има. Тироидната жлезда има еден широк диапазон на патолошки состојби и како што кажавте, најчесто се тоа од функционален карактер, значи пореметување на функцијата, дали зголемена или намалена, и тоа се заболувања кои што најчесто ги лекуваат интернистите, ендокринолозите, колегите од нуклеарна медицина. Меѓутоа и во таа патологија значајно место зазема и карциномот на тироида, како и сите оние други чворови кои што можат да бидат предмет на хируршко лекување. Така. Ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, до самиот крај. Ве поканувам да се вклучите во емисијата со поставување на ваши прашања за да добиете совет и препорака за проблемот кој што го имате. Со професор доктор Андреј Арсовски, торакален хирург од клиничката болница Аџибадем Систина, ја разработуваме темата за карцином на тироидната жлезда. Споменавте за честотата, возрастна граница кога најчесто се јавува, има некоја рамка или шарено лико е секој? Шарено лико е. Значи, најчесто се јавува кај млади особи, меѓутоа може да се јави и во детската возраст, кај тинеџерите, може и во поодминати години, така да навистина таа дистрибуција по возраст е многу ширинолика. Така. И сега велиме кои се ризик факторите? Се знаат ли причините што доведува до карцином на тироидна жлезда? Како и кај сите други карциноми, точна причина за да кажеме дека ова е причината, за жал се уште медицината тоа не го знае, со тоа што кај карциномот на тироида многу добро се идентифицирани ризик факторите. Пред се тоа е јонизирачките зрачења, така да и кај места каде што имало нуклеарни катастрофи, например Чернобил, други нуклеарни катастрофи, после бомбардирањата во Јапан на крај на Втората светска војна, инциденцата во тие области на карцином на тироидеа е многу зголемен. Можеби осиромашниот ураниум кој што го имаше на овие простори исто доведува до зголемување на инциденца. Понатаму другите видови на зрачења на кои што сме перманентно изложени во нашето опкружување и секојдневно живење, се исто така ризик фактори кои што ја зголемуваат инциденцата, но за жал точната причина се уште не можеме да ја откриеме. Така, да.
Во поглед на поделбата на видови или типови на карцином, каква е поделбата, кои се најчестите и кои имаат подобра прогноза? Хистолошката поделба, значи од какви клетки е изграден тој карцином, е многу битна кај тироидните карциноми, затоа што тука постојат папиларниот и фоликуларниот карцином, кои што се најчести и за среќа имаат најдобра прогноза, најдобар исход од лекувањето. Понатаму тука се тие медуларни карциноми, кои што се од друг тип на клетки на тироидната жлезда, кои што имаат за нијанса полоша прогноза, покомплициран третман, но за среќа се и поретки и најретки се оние што се најлоши, така наречени анапластични карциноми, кои што имаат, за разлика од овие, другите многу лоша прогноза, но од друга страна за среќа се и многу ретки. Да. Во зависност од типот на карциномот, значи дека тој побавно се развивал или побрзо и поагресивно, можеме тука таква? Не само брзината на настанување, туку и клиничкиот тек, односно ширење во околината и давање на далечни метастази. Значи, овие што се најчестите папиларниот и фоликуларниот, тие даваат евентуално метастази во лимфните жлезди на вратот, што не е проблем хируршки да се третираат и со радиоактивен јод. За разлика од тоа, далечните метастази се многу поретки и кај понапреднатите случаи. Така да процентот на излекување кај фоликуларниот и папиларниот карцином и мешаните типови се околу 97-98%, што е навистина извонеден резултат. За разлика од тоа, медуларниот има полоша прогноза, односно помал процент на излекување, а на пластичниот, за жал, ние велиме дека е инкурабилен, односно тука веќе немаме можност да се пофалиме дека можеме да го излекуваме пациентот. Така. Кај овие со подобра прогноза, значи дека и ќе се излечат, а не само кога велиме го продолжуваме животниот значи, век или прогнозата. процентот на излекување е над 97%. Да. Многу се чести нарушувањата на функцијата на тироидната жлезда, речиси и да нема човек кој што нема некаков проблем. Дали треба да стравува, дали овие намалена или зголемена можат да доведат до вакво нешто? Или тука на чисто да видиме дека... Во принцип, функционалните пореметувања не се воопшто третираат како некаква склоност дека ќе се створи карцином, значи не се третираат како никаков тип на преканцероза. Тие секако треба да се третираат за да се нормализира функцијата, и тоа си има други здравствени последици, но не е воочена никаква зачестена појава на карцином кај пациенти кои што имаат нарушување на функцијата. Овдека постои едно согледување кое што се повеќе е актуелно во минатите деценија две, дека кај одреден тип на автоимуни, така наречениот Хашимото тироидит, тој има повеќе лица. Кај оние Хашимото тироидити кај што се ствараат хетерогени чворови, уочено е дека во тие чворови има зголемена малку инциденца, така да инциденца на карцином, така да треба да се обрати посебно внимание кај пациенти со Хашимотов тироидит, каде што има формирано чворови кои што имаат хетерогена ехоструктура. Но со редовно следење, а редовни следења се препорачуваат, така кога станува збор, би се забележала веројатно. И не само следење, туку и реагирање. Значи, во колку имаме такво сомнение дека постојат тие чворови кои што се различни по својата структура, се менуваат и растат, треба и кај овие пациенти да се пристапи кон хируршко лекување. Да. Дава ли некакви симптоми претходни? Може ли промените сами да ги забележиме, да ги допреме, да ги напипаме или да ги видиме? Да, тироидејата е прилично експониран орган, значи тој се наоѓа на долната страна на вратот пред самиот душник, така да секое чворесто изобличување, зголемување на тироидејата, пациентот може не само да го напипа, туку и да го види. Секако тоа значи е веќе кај чворови кои што се изразени, додека на почеток тие убаво се визуализираат на ехо преглед, така да ние се повеќе и голем дел од систематските прегледи редовни што се прават, опфаќа и ехо на тироидеа, за да може да се очат и такви чворови кои што пациентот се уште сам не ги приметил. Послабите полесно го приметуваат тоа, кај по крупните и конституционално, па кај што имаме
појаки, поголеми вратни структури, секако дека тоа потешко се приметува. Заради тоа ехо прегледот и во најрана фаза може да ги види тие чворчиња кога се уште мали. Да. А некакви потешкоти со волтањето или нешто друго што би За почувствувале жал, како тоа некој се симптом? веќе симптоми на поголеми карциноми. Да, може да се јави притисок на душникот, кој што дава потешкоти во дишењето, значи може да дојде до избуткување на душникот, негова деформација, стеснување и секако и на хранопроводникот, така да тоа резултира со симптоми во дишењето и во голтањето. Имаме гледач на линија, да го слушнеме прашањето. Добро утро, повелете. Ало, добро утро. Добро утро. Гледачка од Скопје, вака, пред 2 недели случајно отидов во државна на патофиза да проверам тероидна. Докторката што ме проверуваше ми рече 11 мм е вајда, така ги рачунаат. И сега ми рекоа да правам пункција. Меѓутоа, уште резултатите од крвта не ми се готови, па би сакала да прашам дали да ги почекам резултативе, во меѓувреме треба да ми се јават за пункција. Така, значи, добро, ви благодариме за јавувањето. Молам, пријатно, убав ден. Пријатно. Чвор 11 мм, многу е битна и неговата ехоструктура. Дали е хомоген, дали е хетероген. Дали има калцификати или некакви други патолошки суспектни промени во самиот чвор. Секако, многу е битна лабораторијата, не само основната лабораторија, значи тиреоидните хормони и тиреостимулирачкиот хормон, туку и антитиреоидните антитела, како и тиреоглобулинот. Советувам, обично тие резултати не се чекаат толку долго, да ги почека и во колку има, значи, потреба, односно некаква хетерогеност или пореметување на овие параметри, секако да се направи тенкоиглена биопсија. Но, многу е битно да се нагласи дека тенкоиглената биопсија, а тоа е единствен тип на биопсија која што може да се прави кај тиреоидејата, заради тоа што таа е многу прокрвен орган и секој друг тип на биопсија може да даде сериозни крварења. Затоа се прави тенкоиглената биопсија, која што е многу безбедна, нема апсолутно никакви нуспојави од нејзе, но од друга страна не е секогаш апсолутно точна. Заради тоа што се зима со тенка игла, само име кажува, мал примерок на ткиво, значи се зима само клеточен примерок, понатаму може да боснете неколку точки, не можете целата промена да ја избоцкате, и заради тоа материјалот кој што се зима не секогаш е оне што го велат патолозите репрезентативен. Значи, процентот на точност на тенкоиглената биопсија и кај нас и секаде во светот, заради самиот карактер на тој тип на биопсија е некаде 60 до 65%. Заради тоа е потребно да се согледа комплетната слика. Дали каква е ехоструктурата, дали постојат некакви патолошки знаци кои што може би сугерирале карцином, васкуларизација, калцификати, како и овие другиве лабораториски параметри, тенкоиглената биопсија, и кај со сите овие аргументи треба да се донесе одлука дали тој чвор ќе се третира со лекови, дали ќе се следи со почести контроли, или пак е подобро да се извади за да може целиот чвор патохистолошки детално да се анализира, така да во колку постои не мора да имаме доказ, туку сомнение дека тој чвор е променет и дека можеби во него има веќе створено карцином, подобро е да се извади, да се отстрани. Опсегот на ресекцијата зависи од многу други фактори, значи тоа треба заедно во соработка со еден тимски пристап, значи специјалист по нуклеарна медицина, торакален хирург, евентуално патолог, да се одлучи каков ќе биде третманот кај така да ги советувам на пациентката од како ќе ги собере сите резултати, слободно може да дојде, да ги видиме и да видиме дали е потребен некаков активен третман или да се почека да се прават редовни контроли. А и овие чворови или јазли може да бидат бенигни, не мора секогаш малигни, да. Така, додека значи, комплетно не се направи целосното исследување. Чворови на тиреоидеа има за среќа не се сите малигни.
Постојат и бенигни тумори, најчести се аденомите, а и нодозната струма некогаш, зависно од клиниката, растот и несигурноста во диагностиката, некогаш и тие е потребно хирушки да се третираат. Така да, често пати ние оперираме и бенигни промени, бенигни чворови на тироидеа, односно и бенигни тумори, најчесто кои што спомнав се аденомите. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро и за вас. Добро Повелете. утро. Ве слушаме. Дали јас сум на линија? Вие сте, да, повелете. Се лечам од тироидна повеќе од 10 години. Од лани наваки ми кажа тироидната е бела, сета со дупки и нефункционална. Пијам лекови за јод преку уста. Хипо имам. Дали има нешто штета што ја чувам тироидната нефункционална, а не ја правам операција? Добро, ви благодариме. Најчесто таа афункционална комплетна тироидеа може да е и од ендокринолошка природа, меѓутоа може и тој автоимун тироидит да даде, кој што има различни лица. Некогаш доведува до скврчување на, некогаш буквално како од молци е изедена тироидеата. Предпоставам нешто такво станува кај оваа пациентка, кај некој разраснува, значи се зголемува, кај некого се формираат чворови. Така да, во колку нема индиции дека нешто се случува, кај пациенти кај кои што таа не е функционална, а добро се субституира, се надополнува функцијата со лекови, и во колку нема некакви други промени, не е потребно да се отстранува. Кај некои пациенти се советови отстранување, меѓутоа тоа се веќе други состојби кои што сепак треба да се погледа комплетната историја, комплетната состојба на болеста, за да се евентуално советува и хирушко отстранување. Инаку, во принцип, во колку нема такви индиции, а функцијата успешно се надополнува со најчесто со еутирокс, нема потреба од хирушко отстранување. Но секој пациент си е случај за себе и треба комплетната историја и комплетната состојба да се согледа поединечно кај секој пациент. Така. Рековме да, на систематските прегледи веќе е задолжителен прегледот за тироидна жлезда, меѓутоа и оние кои веќе имаат некаква нарушена функција, често треба да прават контроли периодично. Секако. И тоа е тоа кое што ни оди во прилог рано да се забележи некоја чвореста промена. Имено, ехо прегледот денеска е навистина доведен речиси до совршенство, заради тоа што постојат навистина многу напредни ехоапарати, постојат посебни софтвери за тироидната жлезда, така да тоа е орган кој што е површен, многу добро се визуализира, многу добро се гледа на ехо преглед, а од друга страна тој е безболен, нема никаква опасност, никаков ризик од неговото правење, така да апсолутно дека овие пациенти треба да одат на редовни ехоконтроли и лабораториски секако. Да го слушнеме и следното јавување. Добро утро и за вас, повелете. Добар ден. Добар ден. Поздрав на емисијата. Јас сум возрастен од 83 години, имам некои проблеми, потне и не многу, а своевремено магнетна резонанца во синусите имам некој израстување, не знам како да се најме од жлездите. Отнеам навечер многу и преку ден. Да не е проблем нешто со тироидата. Ви благодариме за јавувањето. Па самото потење и препораката и советот што ќе го дадеме ќе биде нели добреден за гледачот, иако е надвор не е од тоа ова што некој го карактеристичен симптом за пореметување на тироидната жлезда. Сега овие промени на синусите, сепак имаме премалку податоци за да можеме нешто да кажеме, но во принцип овој симптом што го кажува не мора да биде поврзан со пореметување на штитната жлезда. Така. Споминавме дека диагностиката е ехо, лабораториски анализи и биопсијата која што треба да се направи. И клиничкиот преглед. Клиничкиот преглед, така. Специфичен ли е начинот за да се дојде до конечната диагноза? Значи, целиот овој пакет на испитувања, у суштина е
неинвазивен, дури и самата биопсија веќе како што спомнав. спомена. Таа е тенкоиглена, не е никаков проблем, не дава некакви ризици како други агресивни методи. Така да таа батерија на испитувања, значи пред клиничкиот преглед, добрата анамнеза, податоците што пациентот ќе ги каже во однос на неговите симптоми, понатаму ехо прегледот и тука постојат кај поедини случаи потребно да се направи радиоизотопски скен, за да се видат активноста на тие чворови, значи дали има тие зголемена, намалена, но денеска со ехо прегледот значајот на овие радиоизотопски скенови е намален и кај некои пациенти потребно да се направи компјутеризирана томографија за да се докомплетира, но рутинска секојдневна она батерија на испитувања се состои во клинички преглед, лабораториски анализи, ехо и тенкоиглена биопсија. Да. Додека скенот и компјутеризирана томографија по потреба. Да. Има ли случаи кога биопсијата треба да се повтори ако не сме ги добиле комплетно очекуваните или оние информации и резултати, или пак да се направи хируршка интервенција, па тој примерок потоа да се даде. Тука се веќе, значи тоа се, како да ви кажам, работи кои што е потребно искуството на самиот лекар околу диагностиката и третманот. Понатаму, во колку имаме сомнение или ако имаме на биопсијата некаков нејасен резултат, секако дека може да се повтори и тенкоиглената биопсија, но и кај сите овакви нејасни резултати, некогаш заради ограничената точност на тенкоиглената биопсија, ние индицираме и отстранување хируршко, за да може да се направи детална патохистолошка анализа, за да имаме точна диагноза за каква природа на тој чвор што сме го отстраниле се работи. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро и за вас. Добро утро. Повелете, ве слушаме. Јас сум гледачка од Куманово. Пред 3 месеца правив операција на хирургична жлезда. И сега имам компликации многу на нозите надоле. Слушате ме? Ве слушаме, да. Да. Али држа многу, тој диету држа 2 месеца без какви компликации и потешкоти со нозете чувствувате? Без сол, без тој све такво, али сега имам големи компликации на нозите, не може да одам. Па сакам да го прашам докторот до што е тоа. Добро, ви благодариме за јавувањето. Овие тегоби што пациентката ги да. кажува, не се вообичаени како компликации од хирургија на штитната жлезда, а може да е причината во нешто сосема друго, така да може би е, не знам, од кичма проблем, може би е од васкуларна природа, така да пациентката сепак да се упати кај својот матичен лекар кој што треба да ја прегледа и да ја упати понатаму да се види причината за ова. Инаку веројатно го поврзува бидејќи брзо претходно пред 3 месеци како спомена. Може би коинциденција на некое друго заболување, така да сепак најдобро е да се обрати кај матичниот лекар кој што понатаму ќе упати на специјалист за да се испита до за крај каков проблем станува причината збор. за тие проблеми. Да. Да го слушнеме и следниот гледач, па ќе погледнеме блок реклами. Добро утро и за вас, повелете. Ало? Ве слушаме. Ало? Да, во програма сте, повелете. Вака сега, едно прашање до докторот, ако може. Значи, јас Секако. од 2023 година бев на ехо на тироида и тогаш е констатирано дека има некои мали колоидни цисти. Сега, од тогаш не сум била на преглед. Дали има потреба да одам или не? Ви благодариме за јавувањето. Ајде. Да, ќе погледнеме блок реклами, па ќе го дадеме советот и препораката до гледачката. Останете со нас до самиот крај. И веднаш по рекламите, советот и препораката до гледачката. Значи, колоидните цисти и воопшто цистите на тироидната жлезда се многу чести. Малите асимптоматски цисти не бараат никаков третман, но бараат следење. Зошто? Заради тоа што тие може да се менуваат,
да ја менуваат и својата големина, меѓутоа и својата структура, па евентуално да станат кандидати за некаков третман. Така да апсолутно гледачката и советувам. 3 години е долг период да не се провери да, тироидната жлезда? Значи да си направи ново ехо, да се види ако се тие цисти мируваат, некогаш може и самите да се намалуваат. Тоа е ендокрин орган кој што често заради самата функција често се јавуваат цисти кои што не мора да значат ништо, но некогаш може и да бараат соодветен дури и хируршки третман. Така, кога ќе си направите преглед, нема да има други предпоставки, дали нешто ќе се случи, дали не, тука веќе точно и ќе се знае, да. Доктор Андреја, во поглед на хирургијата, откако веќе ќе се диагностицира карциномот, од што зависи кој тип и кој вид на хирургија ќе се примети? Значи, хирургијата е апсолутно суверен и број еден начин на третман на карциномот на тироидеата. И тука нема никаква дискусија. Секоја диагноза, па дури и сомнение за карцином, треба да биде предмет на хируршки третман. Зошто е тоа така? Заради тоа што ова се специфични во онколошки смисол карциноми, кои што, за разлика од други типови на малигни заболувања, не подлежат на хемотерапија, не подлежат на радиотерапија, односно кај исклучително ретки состојби кога немаме ефект од другите третмани. Хируршкиот третман е основен, најчесто е потребно отстранување на целата штитна жлезда, со тоа што кај многу ретки случаи, евентуално кога сме сигурни дека се тоа многу мали карциноми кои што не би барале понатаму третман со радиоактивен јод, може да се оди на делумно отстранување, но тоа е веќе дискусија и на струката дали има смисол тоа или не, кој што не би влегувала сега толку во тие хируршки детали. Во секој случај, тоа денеска е безбедна хирургија, хирургија која што дава добри резултати и која што зависно од анализата на тоа ткиво што ќе се извади, евентуално постоперативно има индикација за давање на радиоактивен јод. Значи, пак ќе повторам, нема тешки хемотерапии, нема зрачни терапии, нема други онколошки третмани, освен кај анапластичните и кај ретки состојби. Значи, рутински се додава по критериуми од патохистолошкиот наод радиоактивен јод. Тоа е најчесто една или две инекции или таблети со радиоактивен јод кој што нема никакви посебни нус ефекти и со тоа се постигнуваат извонени резултати во поглед на излекувањето. Што кога ќе се отстрани целата тироидна? Постоперативно, ако не треба да се добива радиоактивен јод, се започнува со надополнување на хормоните, тоа е една таблетка еутирокс. Тоа извонено ја надоместува функцијата без никакви посебни нус појави и пациентот буквално нормално може да функционира. Значи сме имали и девојчиња во пубертет, предпубертет, кои што после најнормално се развивале, се мажеле, раѓале, функционирале. Сакам да кажам, таа фама дека после тоа ќе се промени животот со отстранување на тироидната жлезда не е точна, затоа што субституцијата е извонедна, треба правилно само да се дозира и дава најнормален живот после завршување на третманот, со тоа што доживотно ќе треба секој да се прима таа терапија. Се прима таа терапија, што не е никаков проблем. Кај пациенти кај кои што имаме сомнение или докажани промени на метастатски во лимфните јазли, значи постојат протокол на отстранување на тие лимфни јазли. Во колку немаме знаци за проширување на болеста во лимфните јазли рутински не се вадат, освен кај одредени состојби, така да тоа и таа интервенција не е никаков проблем, значи имаме денеска доволно хируршки техники да може тоа навистина добро да се направи, без некакви тешки постоперативни компликации. Така да дури кога се проширил, така добра е прогнозата кога кај тироидниот карцином. Значи, ако тоа убаво хируршки се реши и се третира после тоа со радиоактивен јод, резултатите најчесто се навистина многу добри во поглед на, пак ќе кажам, не само продолжување на животот, туку на и добар квалитет и излекување.
Многу се зборува за радиофреквентната аблација како минимално инвазивна Така, процедура. значи, тоа е Што е една- кај кои пациенти и Една зошто? современа метода која што на некој начин е заместување, односно замена за хируршкиот третман, меѓутоа тоа е третман кој што има се уште многу прашалници. Значи постојат критериуми некои кои пациенти би биле кандидати. Меѓутоа не е спорна, значи самата метода, таа е минимално инвазивна, со една специјална сонда се прави со специјален апарат за радиофреквентна аблација, на некој начин горење на тој чвор. Меѓутоа основната мана на оваа метода е прво сигурноста дека сте во здраво и по мене она што е уште поважно, не знаете што сте изгореле. Значи немате можност да тоа што сте го изгорели да го пратите на патохистолошко испитување. Затоа што тоа евапорира, значи согорува и многу е битно да имаме ние постоперативен резултат на тој чвор што сме го отстраниле, каква природа е. Ние правевме и на нашиот материјал анализа во повеќе од 10% имаме несовпаѓање на предоперативната со постоперативната диагноза, што апсолутно не е малку. И овдека кај радиофреквентната аблација, значи се уште постојат многу прашалници, така да и ние во нашата клиника се договоривме да евентуалните кандидати за таков третман бидат разгледани пред се конзилијарно и да се одлучи дали евентуално некој пациент би бил кандидат. Затоа што и, знаете, секое лошо користење на некоја нова метода ја компрометира самата метода, дава лоши резултати, така да треба со радиофреквентната аблација да бидеме навистина многу предпазливи кај кој пациент би дали индикација тоа да се прави. Затоа што и по evidence-based медицината тука имаме се уште многу непознаници и не треба да не значи се што е ново дека и модерно да се повеќе сакаме кога е минимално инвазивно. Апсолутно, така? но на крајот на оперувањето и најбитно е добриот резултат од дали лекувањето. ќе го постигнеме добриот резултат. И тука се уште хирургијата е многу по-конзистентна, многу по-екзактна и дава можности за точно диагноза што навистина какви биле тие промени на самата тиреоидна жлезда и дали треба и каков евентуално треба третман понатаму да се применува, ама не кај сите пациенти, така, кои што ќе бидат во оваа ситуација. Апсолутно не, туку треба многу внимателно да се селектираат. Да. Кои се предизвиците за торакалниот хирург кога станува збор за операција на карцином на тироидна жлезда? Станува збор за специфична регија каде што се наоѓа, стручност, искуство и ред други работи кои што треба да се земат. Прво е битна кривата на учење. Значи тоа е една, би рекол, специфична регија, еден мал простор во кој што имате многу витални структури. Самата тироидна жлезда е многу прокрвена. Често пати знае да биде многу слепена за тие околни структури кои што се многу осетливи и секако, значи, бара добра едукација, понатаму бара искуство, бара внимателна работа, педантна, бескрвна, за да можете сите тие нежни структури да ги препознаете, дали се работи низ прилично мал рез, не е како порано кога се правеа големи резови, тука водиме сметка, нели, за тој естетски момент, така да навистина бара добра едукација, добро искуство, внимателна работа, добар инструментариум и денеска ние користиме многу помагала за успешна и безбедна тироидна хирургија. Тука се тие специјални лигашуреви, технички помагала за изведување на самиот хируршки акт, има навистина многу добри инструменти денеска дизајнирани, специјални за баш за таков тип на хирургија. А исто така треба да го споменеме и една метода која што навистина превенира голем дел од компликациите, тоа е така наречениот неуромониторинг. Една од најчестите компликации е оштетување на нервите кои што ги нервираат гласните жици, па се ова промена на гласот,
А се плашат никогаш пациентите да не го изгубат гласот, веројатно како прашање ги Секако, поставуваат. тоа е една од почестите компликации. Што е неуромониторинг? Значи, во тие тубуси што се ставаат за време на операција преку кои што пациентот дише, имаме специјални електроди кои што се поврзуваат со апарат и на екран неуролог кој што е постојано присутен за време на хируршкиот зафат, ја следи активноста на тие нерви, односно дали ние работиме во близина, дали евентуално ги чепкаме тие нерви, ги допираме и они ни алармираат дека сме во близина на нервот, да бидеме повнимателни, да го идентифицираме убаво, за да се, не можам да кажам, комплетно избегнат тие компликации, но во голем процент да се намалат, заради тоа што се работи, значи, со идентификација на нервот, кој што не можеме секогаш визуелно да го убаво да го видиме, но овдека со помош на неуромониторинг и во соработка со нашите неуролози имаме навистина многу добри резултати во поглед на намалување, односно избегнување на тие компликации. Ризици и компликации. Дали го имаме гледачот се уште на линија? Последен за ова утро. Добро утро. Ало, добро утро. Да, извинете што малку почекавте, повелете сега со прашањето. Би сакала едно прашање до доктор Андреја. Секако? Дали ме слушате? Ве слушаме, да. Јас имам хипотироида, а плюс имам и шорген. Често пати имам проблеми со голтање, се давам. Дали нешто во прашање е со тироидната? Веќе таа е колку што во последен преглед ми кажа дека е веќе исушена целата. Така, во ред, ви благодариме за јавувањето. Значи, тироидната жлезда, односно тоа пореметување, треба редовно да се контролира дозата на терапијата што ја добива. Инаку со правилно дозирање, спомнавме дека тие симптоми треба да бидат да не постојат, односно или да се минимални, а ова што го кажува проблемите со голтањето и така, тоа е веројатно пред се последица од Сјоргениовиот синдром, кој што нема никаква врска у принцип со штитната жлезда, кој е друг тип на заболување. Така. Редовните контроли, како што спомена, веројатно се прават и третманот на ова друго заболување, да. На самиот крај сме, една порака. Редовно следење, ехото е толку едноставен, брз и лесен, а ни дава целосен приказ на тироидната жлезда. Редовно следење и правилен третман. Значи, некогаш тоа следење, во колку, значи, ние лекарите ги правиме тие грешки, да сумнителен чвор на тироидеа, подобро е да се извади, да се отстрани и детално да се анализира. Пак ќе кажам, значи, денеска тироидната хирургија у принцип е безбедна. Овие компликации што ги спомнавме, значи, со пореметување на гласот, најчесто и кога се случуваат, се привремени, многу ретко. Кај специфични наоди се случуваат трајни оштетувања, другите пореметувања, компликации у смисол на хипопаратироидизмот, тоа е оштетување на тие мали паратироидни жлездички, исто така најчесто се времени, ако се случуваат, но у принцип тоа се ретки компликации, денеска е тоа безбедна хирургија, а може, пак ќе кажам, карцином кој што е захвален за третман, дава добри резултати. Греота е денеска да се доведува некој пациент во состојба да го губи животот заради ненавремено откривање и неправилен третман на карциномот на тироидеа. Тоа е болест која што во најголем број на случаи можеме успешно да излекуваме. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас. Благодарности и до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со, се извинувам, програмата на ТВ24.